На 15 ноември официално стартува откупот на тутунот, но дали компаниите се подготвени да го стартуваат откупот, ги имаат исполнето сите законски обврски, дознаваме повеќе од директорот на Земјоделскиот пазарен инспекторат Румен Ставменов. Директоре, добро вечер. Кажете ми, иако на 15 ноември стартува откупот, има информации дека и предвреме има обиди за предвремено откуп на одредени количини на тутун? Добро вечер. Точно е, имаш обиди во таа насока, но со брза, правовремена и енергична интервенција на Државниот инспекторат, ние успеавме да ставиме тие појави под контрола. Значи, одзедовме тутунот од тие сторители, изрековме прекршочни санкции и мислам дека јасно сите увидува дека едноставно не може да се продолжи со таква нелегална активност. Почнуваме со откупот во ова година. Подготовките се вршат од сите субјекти и од Министерството, и од институтот, и од институциите кои се откупувачи, и од Државниот инспекторат за земјоделство. Откупувачите во моментот вршат фумигација на нивните простори, подготовка на откупните центри. Имаме регистрирано 10 компании се регистрирани за откуп на тутун во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, од кои откуп би можеле да вршат ова година од тутун од реколтата 2015 9 компании. Она што треба да го обезбедат тутунските компании е банкарска гаранција дека имат обезбедено финансиски средства по просечна откупна цена од минатогодишната реколта, таа беше 118,7 денари. Исто така да или да обезбедат средства на наменска жиросметка и да дада управителот изјава на нотар заверена дека ќе го исплати во целост родот што го откупи компанијата. Така, што велат информациите од терен, каков е квалитетот на тутунот оваа година и дали тоа ќе влие и на цената, ќе коригира? Апсолутно, минатата година имаме многу лоши временски прилики и многу лош квалитет на тутунот, што резултираше со ниска просечна откупна цена. Оваа година тутунот е со врвен квалитет, поготово додека не е заврна дождовите, но најголем дел од родот, скоро 80% и повеќе, беше собран во убавиот период. И очекуваме да имаме многу поголема просечна откупна цена и од ланската и од прекланската година. Така, колка количини се планира да се откупат? Планирани по договор са 24 милиони 900 000 килограми. Секоја ние мислиме дека со 5 до 10% поголеми количини, околу 25 милиона килограми очекуваме ова година да имаме рота.